Добро утро за сите кои во овој дел од денот се заедно со нас, 8 часот и 13 минути совршено време да отвориме тема која верувам дека македонската јавност веќе одамна ја бранува. Меѓуврсничко насилство, се она што ни се случуваше околу државната матура и сите актуелности кои не загрижуваат нам родителите и сите оние кои имаме деца кои се во онаа фаза кога се можеби средношколци, основци, но секоја фаза на децата треба со внимание да ја следиме. Чест и задоволството на оваа тема и за многу повеќе е да разговараме со госпоѓа Наташа Маджаска, психотерапевт. Добро утро. Добро утро вам, добро утро на вашите гледачи. Госпоѓа Наташа, првото прашање кој ќе го упатаме е она што ја брануваше јавност, односно актуелност околу државната матура и тоа што ни се случи масивно препишување. На што е резултатот? Што е последицата на она што во јавноста ја бранува? Последицата е на долготрајната дигитална децата што ја имаат од мали нозе, ги имаат мобилните телефони, ги имаат пристапите до информациите, каде што побрзо ги добиваат, на полесен начин ги добиваат. Јас велам колку е добра дигиталната припремност на младите луѓе, толку има и своји слаби страни. Слабите страни се затоа што децата не се научени да земат книга и да седнат подолго време да читаат. Тоа е еден долг период за нив за да можат да ја примат информацијата, бидејќи уште од мали нозе. Децата имаат телефони, iPad-и, лаптопи пред нив. Најчесто телефоните ги гледаме, затоа што тие се во помала форма. И на тој начин добиваат повеќе информации за знаењата што треба да ги имаат и за информации од светот што ги добиваат. И сега имаа последицата. Тука е. Така е. Каде што детето не е спремно да се подготви тековно за знаењето кое што треба да го добие на својот завршен испит. И се користат тие паметни информации, каде што мислат дека на тој начин полесно ќе стекнат оценка за преминување од еден образовен систем во друг образовен систем. А знаењето каде, тоа за тајува. Така, жално е што доколку имате знаење и умење, сте деградирани и од средината и од врсниците, а доколку едноставно се снајдете како да препишете, тогаш сте, верувам, дека хит во одделението. Но тука некада се јавува и меѓуврсничкото насилство, особено на оние кои знаат повеќе и оние кои знаат помалку. Па, кои се најчестите причини покрај знаењето, умењењето, вештините, кои се најчестите меѓуврснички проблеми кои ни се јавуваат? Најчестите меѓуврснички проблеми кои се јавуваат токму еве вака некако убаво поврзано влеговме во темата каде што децата се подсмевнуваат со учениците се подсмевнуваат на децата кои што имаат повеќе знаење па им ставаат надимаци од етикети така. Различен наслов. Децата се подсмевнуваат ако не се облечени во марка, децата се подсмевнуваат ако не излегуваат до покасните часови, каде што некои деца излегуваат, а оние по примерните имаат нели лимитиран излез, па се жртви на насилството од останатите другарчиња. Така. Како родители да ги препознаеме првите сигнали на меѓуврсничко насилство доколку нашето дете е таргет на некој од насилниците или едноставно се затвора во себе си? Кои се првите сигнали кои што би можеле Вие во прашањето го дадовте и одговорот. Првите знаци се детето се повлекува, го минува ритамот на кај помалите деца, па и кај повозрастните во средно училиште, децата го менуваат ритамот на одење во училиште, трасата по која што се движеле, ја менуваат. Децата доаѓаат покасно во училиште, за да не бидат мета на подсмевање од учениците, туку доаѓаат точно во оној момент кога наставникот треба да влезе и тие влегуваат во училницата или доаѓаат многу порано па се повлекуваат на нивното место, тивки се, не комуницираат со останатите соученици, почнуваат
да имаат и психосоматски болести, да имаат главоболки, болки во стомакот, органско, нели? Така. Го кажуваат како органско, а уствари е психосоматско реагирање на телото, одбиваат да јадат и тие ученици дури и ги намалуваат оценките и знаењето за да можат да бидат прифатени од околината, од групата деца. Така, како се работи со едно дете кое што е за жал ете мета на меѓуврсничко насилство? Како психотерапевт, кој е вашиот пристап и како можеме да помогнеме за на долг рок да не се остави последица? Така, значи кога се работи со детето, не се работи само со детето, туку се работи со целото семејство да се даде една поддршка. Најпрво родителите треба да се подготвени и спремни и да прифатат дека нивното дете било жртва на насилство од врсниците и да пристапат со голема љубов, да не се загрижени дека нивното дете ќе остане во таа состојба, туку напротив да го подржат дека се е минливо во животот и дека може да се надмени оваа препрека. Впрочем, тие си модел на собственото дете, дека во животот ние ќе имаме повеќе препреки, од сите страни може да дојдат и дека сите препреки заедно со разговор и многу љубов може да се надминат. Кога родителот ќе ја даде таа поддршка, детето верува дека нели некој стои до него да биде поддржан, да биде охрабрен, за да може да исчекори од состојбата која што до тогаш е имало како жртва. Така, што ако детенцето одбива? Бидејќи ги знаеме тие ситуации кога детето одбива да појде на психотерапија, кога детето одбива да добие помошта која му е како потребна во целиот тој емотивен и ментален развој кој сите знаеме колку е битен на почеток. Како да пристапат родителите, бабите и дедовците, сите они кои се грижат за детето? Да, обкружувањето близко на детето. Јас до сега, моето искуство е да се поставуваат овие прашања од родителите, секогаш со отворен разговор, дека мама и тато имаат незнаење во проблематиката која што е сега, па да пойдеме заедно да разговараме. И кога децата ќе дојдат и младите луѓе, впрочем, ја добиваат сликата дека на вистина се има поддршка од еден професионалец и се стекнуваат вештини и техники како да се потекне самодовербата на детето и како детето да истапи од таа состојба. Тоа не е процес кој што се случува со една-две средби, тоа е малце подолг процес, каде што и родителите и децата се спремни за да може да ја надминат оваа состојба, а детето да ја зголеми својата самодоверба за да може потоа да функционира во обкружувањето. Не да се спротистави, туку да функционира во обкружувањето. Бидејќи, децата кои што се жртви на насилство, тие се повлекуваат, повлекуваат, повлекуваат и во тоа повлекување има момент кога тие импулсивно реагираат кон насилникот. И тогаш околината е изненадена. Колку добро дете, а како се га изреагира. И ние одговорноста не ја бараме во насилникот, туку ја бараме во детето кое што изреагирало. А впрочем, тоа е само еден потиснат, напластен притисок и во еден момент реагира. За да не се дојде до оваа ситуација на импулсивно реагирање, па потоа околината да го окривува, дека детето е паметно, одличен ученик, има многу знаење, културно, тивко, воспитано, а сега реагира на ваков начин, ние возрастните и луѓето кои што работиме со децата, да речеме и наставниот кадар, треба да бидеме сензитивни и да внимаваме на сите промени во однесувањето што се случуваат во училницата. Така. Колку најчеста резултат или првиот чекор... И во семејството си, како така. Извинете. Така, првиот чекор кој што го превзема семејството е менување на оделенијето, менување на класот, па некој дотаму оди со менување на училиштето, доколку постои основно или средно стручно образование кој што може да биде замена за тоа детенце кое што го трпи насилството. Колку ова како мерка дава резултати и колку како психотерапевт сметате дека може да помогне или за жал да одмогне во ситуација кога нашето дете е жртва на насилство? Јас овој тип на префрлување само би го предложила и го предлагам во крајен резултат, каде што веќе
nema, сите ресурси се иземени. Но јас лично, ова е мој личен став, јас сум противник за префрлување, јас сум повеќе за да се најде средината, разбирањето, согласноста меѓу децата жртви и децата насилници. Затоа што на овој начин ние децата ги учиме дека секогаш треба да бегаат. А во животот ќе имаме многу препреки. Кога децата ја надминуваат препреката на рана возраст, од прво до пето одделение, од шесто до девет одделение или во средно училиште, тогаш тие учат како во животот потоа да ги надминуваат сите препреки. А знаеме дека во животот ние, ако имаме едно дете од прво дете, од прво до пето одделение кое што е насилник, во одделението и се повлечеме пред насилникот, не се реши проблематиката. Тогаш, што ќе се случи кога ќе одиме на работа? Так. Кога ќе излегуваме во дискотека, во кафичи, кога ќе се дружиме со сите другари? Так. Сегде ќе има некој такво дете кое што ќе сака да направи некој проблем или да се подсмее. Ако ние детето го префрлиме во друго одделение, во друго училиште, му покажуваме само едно бегање и повлекување, а не соочување со проблематиката. Госпоѓа Маџарска, долго време работите во оваа област како психотерапевт, па би ве прашала, постои ли начин како да се намали меѓуврсничкото насилство, за кое што, за жал, сведоци сме дека се повеќе расте во поинакви форми од формите кои што може би никогаш ги паметиме. Така, порано формите беа со физичко присуство, сега ги имаме и со електронско насилство. Како да се направи? Да се направи едукација, да повеќе се разговара во училиштата, да оваа тема се подкрене на повисоко ниво, да се направат повеќе да се подкрене свесноста на семејствата, родителите и секако свесноста во училиштето за големото другарство, за емпатијата помеѓу децата, за интеркултурното воспитување. Секој да се стави во улога на жртва и во улога на насилник, тоа се вежби каде што децата на тој начин ќе учат како повеќе меѓусебно да се почитуваат. Така. Го споменавте електронското насилство, односно се оно што денеска ни представува, бидејќи сите сме онлайн, па така и децата се најголем процент од своето време. Какви видови на насилство има и како да го препознаеме доколку нашето дете е жртва на насилство, кое што значи на социјалните мрежи кои и така им се достапни иако се забранете до одредена возраст. Така, имаме физичко насилство, каде што насилството е помеѓу децата, имаме социјално насилство, каде што еден од децата им кажува на сите и ги поведува да се дружат или да не се дружат со жртвата, се бира. Потоа имаме електронско насилство, каде што децата комуницираат преку електронските медиуми и каде што насилникот многу полесно му е да искомуницира со другото дете, со другарчето, другарот, и каде што, кога ние не се гледаме, многу полесно е да кажеме се. Да, електронското насилство е каде што се изјавуваат во групите социјални на децава тајни слики, навреди спрема семејството, навреди спрема самото дете. И кога е веќе групно тоа, за детето е многу болно. Потоа имаме и, јас, ова е осетлива тема, но и сексуално насилство, каде што врсничко сексуално насилство, каде што детето се наведува да прави многу работи, така, а детето не ги сака да ги прави тие работи. Ова особено сакам да го кажам, затоа што ми доаѓаат деца со овој тип на насилство. И насилство од возрасен кон дете, секако и тоа го имаме, каде што детето е етикетирано од возрастниот, од некои негови лични фрустрации, би го рекла. Так. И толку тука не коментирам повеќе. Така, споменавте дека ви се обраќаат токму и за сексуалното насилство кое што го доживуваат децата во одреден период од својот живот, па би ве запрашала со кои проблеми најчесто ви се обраќаат? Кој е оној проблем кој денес доминира, а некако не зборуваме за истиот во јавноста, како и да не сме свесни, а ни се случува?
Децата се поведуваат да прават работи кои што не сакат да ги прават или да влегуваат во групи и електронски и во живо и да работат некои работи што не ги прават. Јас особено интересно ми е возраста во прво одделение, каде што децата, тоа е група на деца кои што порано беа во градинките, а сега се во образовниот училишен систем, и каде што на таа возраст децата почнуваат да го развиваат интересот за своето тело и љубопитноста прави да децата покажат еден поголем интерес, каде што на вистина наставниот и образовниот кадар не може да има толку големо следење на таа популација на деца. Така. Кој е вашиот совет до сите родители кои се соочуваат со одреден проблем, а за жал се уште како да не се свесни и присутни, како што ви имелувате да кажете? Советот, да, тоа е вистинскиот збор. Советот до возрастните, до родителите, до згрижувачите е да бидат повеќе присутни со своите деца, а самата присутност значи да ние бидеме во склад со сите емоции што ги имаме како возрастни луѓе кон нашите деца и кон нашите семејства. Тоа значи да дозволиме да бидеме и тажни, да дозволиме да бидеме малку и лути, да дозволиме да бидеме малку и со незнаење, па сето тоа да им го искрено кажеме на нашите деца и тогаш таа доверба заедно да побараме помош, заедно да научиме за оваа состојба, на децата им дава една голема подршка и сигурност во својот родител, дека заедно можат повеќе. Така. Ви благодарам многу за овој пријатен утрински разговор. Се надавам дека само помогнавме и придонесовме да, ете, може би од родителите, бабите и дедовците да препознаат бар мал сигнал од нивното дете и да се, како што и вие самите кажавте, присутни во нивните животи. Ви благодарам многу. Благодарам и вам.